Американските законодавци се обидуваат да постигнат договор за помош од $1 милиарди за Украина и Израел пред почетокот на божичните и новогодишните празници. Мартин Николовски ќе ни каже како одат преговорите. Мартин, повели. Марина, со снегот во Украина дојдоа и нови грижи за Зеленски. Украинските групи се на прагот на уште една тешка зима на борби и помошта од САД е клучна. Но, како што кажавте, тоа е се уште неизвестно. Лидерот на мнозинството во Сенатот, Чак Шумер, рече дека преговорите со недели се во пат позиција. Тој вели, Украина и нашата поддршка за демократијата на Западот е она кое ќе не памети историјата. Еве како стојат работите, Марина. Белата куќа побара $106 милиарди финансирање за националната безбедност, вклучувајќи $60 милиарди за Украина и речиси $14 милиарди помош за Израел. Повеќето републиканци во Сенатот ја поддржуваат таа помош, но ја условуваат со $милиарди за националната гранична безбедност. Мартин, какви се реакциите со застојот на финансиската помош? Најсилни реакции очекувано доаѓаат од украинскиот председател Володимир Зеленски. Тој изјави дека усвојувањето на пакетот помош во Конгресот е една од трите клучни победи што и се потребни на Украина на меѓународен фронт. Но на американските законодавци им остануваат само неколку недели пред да заминат дома за празниците, што е релативно кусо време. Белата куќа вели дека помошта што повеќе е дистрибуирана за Украина е при крај. Директорот за стратешки комуникации на Советот за национална безбедност, Џон Кирби, го бранеше бараното, велејќи дека цифрите биле во согласност со она што партнерите им го кажале дека им е потребно во наредните месеци, што за некои во Конгресот е прилично тенко. Многу републиканци изразија загриженост за континуираната помош поради многу итни домашни потреби. Од друга страна, спикерот на представничкиот дом Мајк Џонсон рече дека е уверен оти ќе помине, но ќе видиме. Марина? Благодарам, Мартин Николовски од Гласот на Америка. И ова беше последната информација. Следното информативно издание во 23 часот. Останете со програмата на Македонската телевизија. Следува отворено студио за Лига на шампиони. Пријатна вечер.